Идат избори, се зголемува политичката и лидерска агресивност. Неказнивоста ја стимулира дрскоста на полтроните и партиските јаничари. Поради целиот зулум кој што и се случува на Македонија изминативе години. Во Македонија никогаш не била полошо, Македонија никогаш не била покорумпирана. Ковачевски е зависен од Ахмети. Не би се сложила за никаква капитулација, дека станува збор. Од кој аспект капитулација? Огромна бројката на фантоми на лица кои што можеме да ги наречеме мртви, можеме да ги наречеме измислени, но огромна е таа бројка и за сите е јасно дека тоа е бројка со која што се манипулира. За прв пат Европската унија го апострофира Али Ахмети за високата и правна и судска нестабилност и несигурност. СДСМ треба да биде поразен, СДСМ треба да биде во опозиција. Драстични реформи со радикални чекори во иднина треба да се спроведат во судството. Демографија. Ем старееме, но и се отселуваме. Новите генерации ги губиме. Вие не знаете дали ви заминувале доминантно младите или работоспособните, генерално, но од која возрасна група. Ние ниту со овој попис не добивме податоци за миграциите. Дали може да се соочиме со недостиг на човечки ресурси? Ако ни се иселуваат оние кои што, еве, заминуваат на студии, и заминуваат и оние кои што се веќе со работно искуство, професионалци, тоа сигурно ќе направи поместување на пазарот на трудот. Петок, 20 часот и 45 минути, ново издание на Трилинг.